Ние сме сега во фаза на водење на глобална војна. Глобална војна не значи светска војна, бидејќи се... Бидејќи е неконвенционална? Неконвенционална и се одвиваат паралелно повеќе конфликти на различни делови од светот, но тука пак е тоа еден дел од иста страна на паричката. Добре дојдовте во уште еден лавиринт. Јас сум Кристина Атовска. Македонија се уште е заглавена со старите соседски проблеми. Вражителите на Европската Унија масовно гласаат за ново раководство на Унијата. На војните кои беснеат веќе подолг период се уште не им се гледа крајот. На овие теми разговарам со политикологот Виктор Јакимовски, кој е гостин во ова издание на Лавиринт. Останете со нас. Господин Јакимовски, благодарам што ја прифативте поканата да бидете дел од Лавиринт. Ви благодарам и на вас на поканата. Ке разговараме на неколку теми на меѓународен план, но ќе почнеме со дома, со она што ни се случува нас, а што мислевме дека веќе е зад нас, но се испостави дека не е така, а тоа се нашите, па веќе ги кажам, вечни проблеми со соседите, нашите блокади практично им нема крај, дури кога мислиме дека е готова. Македонија е пред нова влада и токму употребата на името Македонија без придавката Северна повторно е проблем за нашиот јужен сосед, кој во изминативе денови навистина ја заостри реториката, па можам да кажам дека слушнавме и закани кои ги немавме слушнато во изминативе 5-6 години за повторна можна блокада. Е, сега имаме една ситуација во која што Европа е пред избори, тоа многу жестоки избори, тоа се одразува и на домашните состојби, но во секој случај, она што го слушаме од политичарите во Грција и во Бугарија се повторно закани за можни блокади. Очекувате ли нашите соседи да ги остварат овие закани или сепак ќе останат само како дел од предизборната риторика? Видете, за Бугарија како Бугарија тука нема што да коментираме. Мислам дека кај нив цело време се држи таа една константа и кај нив дали има избори или нема избори. Кај нив прашањето за Македонија дојде до некоја таква ситуација каде што веќе мислам секогаш кога пред некој политичар ќе се стави зборот Македонија, веќе стана онака како популарно сите да бидат дел од една иста матрица. Додека во Грција јас не би ме загрижувало толку тоа, бидејќи вие како што кажавте, а гледам и кај нас кај веќе одредени политичари така ги оквалификува овие коментари дека се дел од една предизборна реторика, така да тоа може исто да направиме една паралела, ако се сеќавате пред година две кога се небаре Турција и Грција влегоа во војна, кога имаше една жестока размена на зборови помеѓу Ердоган и помеѓу Мицотакис, па пред неколку месеци онака позираа заедно како добри пријатели. Така да тоа не би ме секирало за сега толку многу. Што од друга страна, на пример, кога сме веќе кај преспанскиот договор и почитувањето на преспанскиот договор, мислам дека одредени наши власти направија предходно можеби и повеќе од што се очекуваше од наша страна, додека од грчка страна, кога ќе појдете на пример на кај Солун, можете да видите дека уште стојат таблите на кои што пишува Скопје, а не како што е нели договорот да речеме Република Северна Македонија. Така да верувам дека ќе треба да биде оставено време да помине малку, да се формира нова влада во Грција. Овдека ние веќе уште сме во фаза на формирање на влада, така да и таа влада треба да биде формирана. Искрено, доколку ја би се прашувал, после тоа би било потребно да се отвори една средба на ниво на председатели, премиери и министри за надворешни работи, каде што ќе се направи еден вид на сиже околу исполнувањето на тој договор, бидејќи ние видовме дека од наша страна некои работи беа предвремено направени. Од друга страна, Грција не се придржува, но повеќе од нивниот дел е она као political calling, да речеме на тоа докај сме ние со процесот. Така да, она што ќе биде потребно е да седнат двете страни на иста маса и да разговараат дали двете страни еднакво ќе се придржуваат до договорот или двете страни еднакво нема да го почитуваат договорот.
Ви ги споменавте и јасно е дека Македонија направи повеќе отколку Грција за тој договор. Има уште неколку придружни договори или меморандуми кои треба да се ратификуваат во нивниот парламент, а се уште не е направено. Меѓу другото го споменавте и оној знак кој што е навистина нешто што сега одма веднаш може да се промени. Тоа е само еден обичен пример овако, тоа е дел од поголема приказна. Исклучиво за волја. Меѓутоа Македонија ги презема сите останати работи експресно. Ја заврши својата работа. Дали ќе остане употребата на зборот Македонија, на името Македонија без придавката главна пречка и покрај тоа што веќе уставот е сменет. Секаде во светот стои Северна Македонија, идната наша влада и актуелната новата председателка ќе мора секаде каде што ќе се подпишуваат да се подпишуваат на Северна Македонија, но според нивните изјави рекоа дека вака во говор нема да ја користат придавката, иако ќе ја почитуваат во меѓународни рамки. Мислам дека тоа е повеќе од очигледно, бидејќи едно е кога вие користите слободен говор, друго е кога се користи службен говор. Од друга страна, јас го разбирам тој дел дека кога сте вие одберен јавен функционер, вие не сте само физичката личност која што сте вие, туку сте и одредена слика на институцијата, но сметам дека не може да идеме до такви крајности и да треба како папагали секој јавен функционер да го користи зборот Северна и тоа да биде некакво мерило на почитување на договорот. Како што кажав, тоа се крајности и сметам дека и Грција треба да биде свесна како страна, бидејќи да не заборавиме, самото исполнување и самата важност на преспанскиот договор важи од пристапот на Македонија на полно членство во Европска Унија. Бидејќи, ако се сеќавате, референдумското прашање беше формулирано дали сте за промена на името со, како беше, членство во ЕУ и НАТО. Значи, не е ЕУ или НАТО, него е ЕУ и НАТО. Добро, но тој договор веќе важи. И без оглед на нашето се уште недобиено членство во Европската Унија. Уставните измени се направени и тоа е завршена работа. Точно, се согласувам, но сепак, ако гледаме правно, постои уште одредена можност околу самата важност, бидејќи така гласи тие се условите заради кои ние го променивме името. Така да, во случај да, еве да речеме, хипотетички, не станеме некогаш членка на ЕУ, од било која причина, самиот договор, јас сметам дека не би бил важечки. Сега, дали не би бил важечки, ако веќе се направени оние уставни измени, нема повторно да треба... Сега можете да се вратите чекор на назад. Не велам дека... Но согласање, нема да стане по дефолт неважечки, туку сепак ќе мора да се изгласа негово укинување. Точно? Точно, сите договори се раскинуваат, но дали сега околностите се такви, секако дека не се околностите такви, бидејќи како што гледаме моментално во светот се случуваат големи геополитички тектонски промени и отварање на некои стари рани, сметам дека не е паметно, но од друга страна па не треба и да бидеме така да речеме кусогледи, некои работи да ги третираме така адхок. Сметам дека треба да бидеме мудри во овакви периоди и да знаеме како, бидејќи сето ова што го разговараме се дипломатски финеси и треба да бидеме доста умешни во тоа, бидејќи еве, како што кажав и претходно, некои претходни примери покажаа дека одредени работи можеби ги сфорсиравме и ги направивме предвреме и уште сме во некоја лимбо ситуација. Добре, минаме на другиот наш кочничар, нашиот источен сосед Бугарија. Бугарија можеби ако направиме една анализа подолгорочно, ке сватиме дека некако Бугарија излегува најголем победник од сите овие хаоси кои се случуваат, сите овие преврати во политиката, но и во нивниот домашен хаос. Тие се постојано не можат да изберат влада, имаат повеќе изборни процеси од колку што е демократски потребно и реално возможно. И сепак, на меѓународен план Бугарија некако секогаш си ја остварува својата цел. Прво тука ќе го кажам оној француски предлог кој можеби нашите можеби политичарите од поранешната влада сега веќе велат тоа е европски предлог, де факто е бугарски француски француски предлог по бугарската блокада. Има уште еден момент во кој што Бугарија е сериозно голем победник
во регионот, а тоа е со бугарското малцинство, кое што и ние ќе бидеме приморани да го ставиме во Устав, тоа веќе го направи во Албанија и во Косово, и таму постојат исти такви обиди, Албанија веќе го направи, тоа ги внесе во Уставот, најавија дека и Србија ќе ја блокираат во нивните евроинтеграции, доколку истото не го направат, односно не го внесат бугарското малцинство. До кога ќе се толерира Бугарија да го прави ова во цел регион и до кога ќе се толерира оваа политика на недостаток на реципроцитет? Кога говорам кратко, се додека трае војната во Украина, Бугарија ќе биде во таква состојба, бидејќи Бугарија последните две години откако почна офанзивата на Русија во Украина, Бугарија го користи тој момент на својата географија и направи, морам да признам, некои одредени мудри потези, особено кои што мислам дека одека кај нас медиумски не беа запазени одредени работи кои што ги направи Бугарија, тоа е да речеме како преку рафинеријата на Лукойл уствари шверцуваше нафта на Украина и пред почетокот на војната даде таква подршка, после од друга страна знаеше да искокетира, да речеме, да избалансира помеѓу двете страни со одредени потези, Бугарија си направи поволна позиција. За жал или за среќа, мислам, во политиката, како и во животот, некогаш се зависи како ќе ви се поклопат коцките. Инаку, споменавте бугарско-француски предлог, сметам дека Бугарија овакво во сите овие потези не е сама, секако дека тука стојат поголеми европски земји во тоа, бидејќи еве можеме за пример како паралела да земеме ситуацијата со НАТО. Бугарија можеше исто заради истите работи да не оспори во самото пристапување во НАТО алијансата. Зошто не го направи тоа таму? Заради тоа што постоја поголеми геополитички интереси и бугарите знаеа дека, мислам, знаеа докаде може да одат. Од друга страна, овдека во Европска Унија, да речеме, ги нема тие фактори, ги нема американците. Како што е партнерот од преку океанот и токму затоа. Но тоа зборува многу за Европа. Точно. За единството нема ни да разговараме, бидејќи тоа и не постои. Точно. На европско тло, па и самата Бугарија е еден од исклучоците кога е војната во прашање, кога е рускиот газ, односите со Русија, меѓу другото и Унгарија. Оваа војна само ги извади на површина несогласувањата внатре кои ги има Унијата. Меѓутоа, прашањето ми е колку долго Унијата ќе и дозволи на една своја членка да блокира држави или ќе преформулирам да оди во спротивност од веќе нивното начело на проширување, ако веќе се одлучени да се прошируваат. Видете, ситуацијата на Европската Унија е многу покомплексна од да речеме нешто што би го сведеле само на односот према Македонија. Европска Унија мора да биде реформирана од внатре и да постави некаква рамка на водењето на надворешната политика и на системот на носење на одлуки. Бидејќи, еве, ако сакате, најсвеж пример од предходниве денови е дека европските земји, ниту во рамки на Европската Унија, истите тие земји во рамки на НАТО, не можат да постигнат консензус дали да испорачаат оружје на Украина со кој би можела да напаѓа цели внатре во Русија или не. Така да, сепак Европска Унија се сведува на Унија каде што претежно доминираат националните интереси пред оние транснационални интереси, ако може така да го кажеме. Сепак, Европа е континент кој што се уште доминира тоа национално чувство и дека најголема идеологија денес во светот е уште национализмот, ако може да се употреби во таков некој пежоративен. Уште или се враќа на голема врата? Уште, па еве земете на пример, земете ги САД. Земете ги Кина, земете ги Русија, сите, целата нивна надворешна политика, доколку ја погледнете да речеме како нешто што би ги оправдало, нели, потезите кои што ги повлекле во изминатите 150 години. Чист национализм. Не, национализм нешто што е, ако може да го кажеме вулгарно, го прават од свои лични национални интереси. Да, меѓутоа суштината на Европската Унија беше да има еден интерес на Унијата. Тоа е борбата единствен на Унијата. Единствен интерес на Европска Унија на надворешно политички план е дека Европската надворешна политика е енергоцентрична. Ова одговорно го тврдам, бидејќи
мојата магистерска теза се фокусираше на влијанието на енергетските коридори на заедничката надворешна и безбедносна политика на ЕУ. И јас одговорно тврдам дека од 69-та година тогаш, нели тогаш на Западна Германија, од Вили Бранд, се до сите реформи навака на Европска Унија до моментот со Северен Тек, надворешната политика на Европската Унија е енергоцентрична и се заснова на обезбедување на енергетски ресурси. Така, и тоа сега се измести од своето тежиште со ова, со ова војна, направи огромен хаос во некои држави, внатре во државите на Унијата. Меѓу другото, имаат и обид за, за трансформација во зелена енергија, во зелен континент, кој што е екстремно тешко оди со оглед на тоа што значи за домашните производители, и тоа беше уште еден голем проблем за Европа кој им се случи оваа година. Моментално како што стојат работите, јас сметам дека тоа може да кошта Европската Унија многу и дека може да биде можеби едно од најголемите промашувања. Не велам дека во моментов е така, не велам дека тоа не би можело да се промени, но ако земеме да речеме во предвид ресурсите кои што се потребни за да биде обезбедена таа зелена транзиција, доколку сакате еве да се фокусираме на производството на фотоволтаици, на производството на батерии на територијата на Европската Унија, тие материјали како суровини не се достапни. Најмногу се достапни во Кина. Кина денеска е еден од најголемите производители, мисламе, уствари, не еден од најголемите, туку најголемиот производител на фотоволтаици, каде што при тоа тие имаат ефтина енергија за да ги производат истите и се апсолутно многу поконкурентни од Европската Унија. Да не зборамо во производството на турбини за овие за ветерниците. Европската Унија имаше, мислам, пакети на спасување на едни од најголемите компании во Европа. Така да со самото тоа што не се достапни тие суровини и самата оноа цена на производство на нив ги прави компаниите кои што се на територијата на Европска Унија апсолутно неконкурентни во однос на маркетите во Азија. Да поразговараме малце за европските избори, кои оваа година се помалку и скандалозни. Еве, јас често кога разговараме приватно со пријатели го користам зборот ги македонизиравме, така што некако нивните избори овој пат барем наликуваат многу на нешто што ни е познато како балкански избори или избори во балканските држави. Многу обвинувања, веќе многу сплетки можевме да видиме. Цела Европа гласа оние кои се борат за функции, меѓу кои и луѓе кои се на челните позиции на институциите на Унијата. Веќе почна, не веќе, туку веќе на големо го прават. Тој прават калкулации, математики, па повторно ќе споменам и сплетки за тоа кој да дојде, кој да излезе од играта за европските институции. Она што анкетите го кажуваат оваа година дека ќе се случи, дека ќе има многу повеќе крајно десни партии во Европскиот парламент. Што ќе значи ова за Европската Унија? За Европската Унија мислам дека ќе сега после изборите или како што велите вие влезна повеќе крајно десни партии, односно пратеници. Може да значи некои нови непринципилни коалиции, особено во десниот блок, каде што да речеме она умерена десница која што важела или која што ја би нарекол десница од типот на Конрад Аденауер што била предходно, до оваа денеска крајна десница, ќе мора некои од тие гласови некако да се компензираат и да се направат некои пакети што се непринципиални коалиции. И тоа може да го видиме еве ако сакате во некоја предизборна кампања каде што претходно имаше некакви обвинувања на една страна помеѓу Урсула фон дер Лајен и Мелони во Италија, па на крај гледаме дека тука е очигледна таа некоја подршка која што се добива. Од друга страна, еве гледам дека одредени потези и одредени онака поместување има во однос на Шарл Мишел, кој што онака е веројатно во одреден конфликт со Урсула фон дер Лајен и веројатно тука не постојат симпатии, ако сакате да се вратиме со она што беше Софагейт. Така да мислам дека ќе биде интересен период. Катергейт им беше во меѓувреме, меѓу другото и во корона кризата исто така имаше обвинување кон председателката Урсула фон дер Лајен за скандалозен договор
со Pfizer, така што затоа и кажав на почетокот малку се македонизирани или балканизирани и самите избори со оглед на тоа колку многу негативен рейтинг и колку многу афери се вртат так околу оние кои повторно се претенденти за тие функции. И тој дел е измакедонизиран, кога што сега дека е нас одредени работи, до избори се чуваат во фиоки и пред изборите се вада. Така да и ова не треба да биде изненадување. Може би кај нас изборите ни изгледаат онака спектакл и шоу, но ако погледнете на други места каде што постојат, да речеме, демократски избори, видете што се случува во САД, да речеме, во на последните три председателски круга. Во ствари, Трамп и Хилари што беше, и сега моментално што се случува со Трамп и со Бајден што ќе биде. Така да мислам дека тоа шоу постои секаде, ако може да се нарече шоу, но изборните кампањи онака дело да се дојде до победа и онака да, но има кандидати. Една репутацијска точка која за нас затоа се стремевме кон Европа, а тоа е оној момент на чесност и на етичко работење, затоа што ние кога зборуваме за странски политичар или за европски политичар и таква и фраза користиме, биди малку европски политичар, однесувај се европски, во тој контекст го велиме тоа, дека очекуваме повеќе етика во работењето, но сега гледаме дека всушност истите состојби се пресликани на сите други места. Макијавели е роден во Италија, денешна Италија, така да ако го земеме тоа како пример и веројатно може би на најголемиот дел од оние што би биле реал политики или што се стремат да бидат сурови политичари, не се сомневам дека не земале некој трик од Ил Принципе, така да... Да останеме на Италија. Италија има еден договор кој во двете држави, во Албанија и во Италија е доста скандалозен, а надвор од овие две држави малку се зборува, освен активистите за човекови права, тоа е договорот за мигранти. Италија го спори тоа што премногу пари ќе даде, премногу работи се нејасни. Од друга страна, премиерот Рама истакна дека тоа е ексклузивен договор со Италија и дека никој повеќе не треба да бара такви договори, меѓутоа нема да ги отвори ниту вратите за новинарите да се направат увид, ниту пак има намера да споделува било какви податоци, затоа што вели тоа е само договор меѓу две пријателски влади. Дали прво мора да ве прашам во однос на човековите права? Дали е и за вас спорен од аспект на човековите права? Мислам, видете, апсолутно, кога разговараме за човекови права, тоа не треба да се сведе само на однос помеѓу две држави. Она што станало дострел на 21. век е дека после периодот нели, на Втората светска војна, сите се согласуваме дека има одредена граница на тоа што значат основни човекови права, основно човеково достоинство и се почнува после од тука натака. Така да, доколку тоа задира таму, сметам дека апсолутно треба да се третира како општо човеково прашање и дека тука треба да бидат инволвирани други држави, но мислам дека треба да оставиме малку време. Сметам дека тоа повеќе може би се одредени аспекти на надворешно политички план, кои што може би не би биле популарни за самите политичари во своите држави. Така да мислам дека треба да оставиме време за да можеме да ги анализираме тие работи, додека да протечат некои информации што е прашање на време кога ќе се случи тоа. Со оглед на тоа дека Мелони е навистина добар пријател на Албанија и логично е зашто премиерот Рама толку и ги исполнува желбите со оглед на тоа колку се залага за прием на Албанија во Европската Унија. Токму оваа политика за примање мигранти, која ја почна Меркел, а иако беше наголемо оспорувана своевремено во Европа, исто така ги направи овие потреси во Европа и измести некои суштински работи и во домашните економии. Може би тоа е една од причините зошто се повеќе десница или крајна десница ги освојува симпатиите. Од денешен аспект може би тоа се покажа како едно апсолутно фијаско, бидејќи она што тогаш да речеме не само Меркел, тука одредена улога имаше може би и Саркози. И она што особено за Меркел и како за Германија беше важно е обезбедувањето на работна сила, на човечки капацитети кои што да речеме ќе ги вршат тие основни работи, но при тоа државата нема да во рамките на таа држава ќе бидат нели
како азиланти, странски работници, нема да подлежат, да речеме, на исто како домашните граѓани. И за Германија беше приоритет за да може да ја одржи својата економија, да обезбеди работна сила. Од друга страна, каде што потврли нели тогашната администрација на Меркел е реинтеграцијата на самите азиланти кои што дојдоа во Германија, особено на оние од исламскиот свет и од арапските земји, бидејќи знаете, тоа е често прашање, може историски да се вратиме многу повеќе, може да се види уште од Рим кога ги пуштаат овакво оние што се дојденци или вандали, мислат дека доколку се населат во Рим ќе се однесуваат како римјани. Така да исто и овакво во Германија сметаа дека доколку влезат и видат како живеат германците и како живеат граѓаните на Европска унија, ќе станат европејци, но тоа не се случи и додека не направите програма каде што ќе ги реинтегрира. Еве, јас имам семеен пример на една подалечна роднина, моја баба, не моја лична, но онак, живеела 19 години во Франција и не знае два збора на француски. Живеела на улица која што на целата улица биле тогашни нели југословени, не знае француски. Имено тоа е сакав да го кажам, ние веќе имаме примери секаде во светот дека заедниците не се интегрираат до крај, туку прават свои заедници. Такава е, например, турската заедница. Вие секаде имате турски квартови, место каде што вие можете да се разберете исклучиво на турски. Исто и со кинезите. Например, сега во овој момент тоа се случува со русите во Белград. Русите се дојдени околу 300.000 според нивните бројки, сега последно што ме брифира и тие не се однесуваат како остатокот, не го учат јазикот, туку прават своја заедница, отвораат свој бизниси и практично постои заедница која или места каде што вие можете исклучиво на руски да разговарате. Не очекува европјаните дека веќе знаат дека тоа е така. За Европа може би по тоа прашање, она шлаканица на разбудување, може би беше Трамп кога им кажа дека доколку не си ги подмират сметките за членството во НАТО, дека американската војска нема да ги брани. И пак ќе кажам во однос на Германија. Германија сметаше дека она, нели, после Френсис Фукујама, крајот на историјата, и дека веќе 21-виот век е век каде што онака самата економија ќе биде светост, и дека одредени други прашања кои што се во однос на геополитика во однос на војни и на самата човекова природа по тоа прашање ќе бидат запоставени, апсолутно се изложат. Тие сметаат дека нивните товарни бродови кои што им носат пари ќе бидат обезбедувани од американските воени бродови и тие ќе бидат сведени само на економија. Но еве се излажа. Германија, да речеме, таква една воинствена нација и да речеме која што имала развиена предходно во 20-тиот век воена индустрија, сега гледаме дека тоа апсолутно не е така и дека Германија тек сега треба да направи големи реформи во однос на својата војска. Да, веројатно тука и политичката волја која што сега ќе дојде поради овие војни, претежно поради страв да инвестираат онолку колку што треба во армијата или во членството во НАТО, бидејќи огромен број европски држави до сега тоа не го правеа. Оваа така година повторно не го направија. Сите го направија вкупно како Унија, имаат повеќе од потребните 2%, меѓутоа не и самите Италија, земји. Италија рече дека до 2028 година не може да го испочитува 2%. Така да, што повеќе да правиме муавет понатака, кога онолкава економија, не може да испочитува 2%. Со толку многу трговија. Точно. Да придеме на активната војна која што ни се случува на европско тло, трае веќе трета година, што е навистина премногу, ќе биде војна до исцрпување, фронтот е поголем од 1500 километри, тоа е навистина нешто страшно, што може би вака кога разговараме на луѓето, бројките ништо не им значат, меѓутоа кога ќе видиме всушност колкава територија е воено жариште, при тоа стравот кој доаѓа на другите околни држави исто така расте, што прави една состојба на некоја внатрешна паника. Еве тука ќе ги споменам балтичките држави, Полска, сите оние држави околу Украина за можно прелевање за војната. Тоа се уште не се случи, меѓутоа некако како да зовриваат работите со оглед на тоа дека Украина почна да напаѓа на руско тло и дека веќе се поинтензивно бара влез во НАТО. Токму тоа сакам да ве прашам. Делот
европските лидери се согласуваат Украина да влезе во НАТО, меѓутоа американскиот председател Бајден кажа дека ќе му објасни до прво на председателот Зеленски зошто не се согласува да влезат во НАТО. Колкави се шансите на Украина да влезе во НАТО и што тоа ќе значи за оваа активна војна? Ќе ја зголеми војната? Доколку мене ме прашувате, Украина треба да проба да обезбеди одредена количина и одредени видови на оружје со кои потенцијално би направила контраофанзива во рамките на своја територија, да дојде до одредена линија и да гледа да исфорсира преговори со Русија, да се обиде да спаси онолку колку што може да спаси. Самото тоа што веќе некои европски лидери, некои европски земји заговараат на Украина да ѝ биде дадено оружје со кое ќе може да напаѓа цели на територија на Русија, значи не разговараме за цели на веќе освоени територии на Русија од Украина, туку на територии на Русија што пред 2014-та биле руски територии, сметам дека е апсолутно погрешно и може да ескалира ситуацијата. Не мислам, тоа е од секој аспект би било погрешно вие да барате оружје со кое ќе напаѓате држава која што располага со најголем нуклеарен арсенал, каде што притоа веќе се заканило со употреба на тактичко нуклеарно оружје. Да, но има еден момент, Русија, границата е премногу блиска и Русија напаѓа од Белгород. Таму се во суштина огромен бројот, огромена количина оружје од која што се напаѓа на украинска територија. Тоа не би била легитимна цел, конкретно Белгород, не разговараме за внатре во Русија, току зборувам за оние погранични места од каде што се напаѓа Украина. Јас се согласувам со вас, но треба, знаете, мора малце да го разберем и тој воен аспект. Русија можеби до сега немаше толку жесток пристап и прво за да дојдеме до таа точка морам да се вратам на тоа што се случи претходната недела две, односно именувањето на нов руски министер за одбрана. Значи беше тргнат Шојгу, кој што до пред година дена во руската политика важеше како можеби политичар со најблиски односи со Владимир Путин. Него го тргна и на негово место дојде не воено лице во време на војна, туку дојде економист. Тој претходно мислам дека обавуваше функција на заменик премиер, ако не се лажам. Да. Неговиот пристап, она што успеав да најдам на Google за него, е дека има објавена серија на научни трудови, каде што ја анализира макрополитиката на Советскиот сојуз и каде таа потфрлила. Така да, ако го пресликате на тоа моментот кога тој доаѓа да биде министер за одбрана, ќе сваите дека тука се работи за веројатно обид, можеби, за некаква реформа во рамки на руската армија. И притоа таа реформа не се однесува од воен аспект толку колку што е можеби да речеме реформа во аспект на алокација на ресурси или со ресурсите со кои што располага армијата да бидат максимизирани. Доколку ме разбирате што сакам да кажам, значи повеќе во однос на како да се реформира со помалку средства и да се стави акцент на тоа што е повеќе потребно за војување. Односно, Русија ќе игра веројатно на картата да води што подолга војна, но не војна од конвенционален тип, но да ја што повеќе временски да биде одолговлечена, заради тоа што на тој начин русите ќе можат уште да ги цицаат европските земји се додека не се создаде расположение на западот до таков степен да помеѓу населението на западот престане онака симпатијата за Украина. Мислам дека тоа би била целта. Затоа од друга страна Русија па да речеме тоа е другиот момент, можеби веќе гаѓа целиот својата територија за да испровоцира одговор, со кој одговор после ќе има алиби да влезе full scale. Во други држави, бидејќи во Украина веќе Украина е веќе full scale, но да, они повеќе и немаат можност бидејќи тоа им се условите за влез во Украина. Ако дојде до границата на Полска, веќе ќе разговараме за сосема друго нешто. А Полска веќе се подготвува. Полска и веќе почнаа внатрешни, можам да кажам некакви нови внатрешни акции па за детектирање луѓе блиски до Русија или руски шпиони, како што тие сакаат да ги кажат, а во меѓувреме веќе одамна трите балтички држави мали горе кои граничат со Русија веќе направија заедничка одбрана и ако не се лажам во целост веќе имаат ископано ровови долж границата со Русија. Стравуваат, имаат причина за ова стравување овие држави најблиску до Украина и до Русија?
Не може со сигурност да знаеме. Еве кога беше распоредувањето на границата со Украина, Русија велеше дека нема да направи такво нешто, дека се работи само за воени вежби и на крај кога се изгледаше дека ќе седнат на маса и ќе се договорат, на крај видовме дека можеби некој од страните со вмешување на други држави ги минира преговорите и се случи тоа што се случи. Така да не може со сигурност да знаеме, не знам колку би било паметно на Русија да се конфронтира со НАТО, бидејќи тука нели ќе биде активирано цело НАТО, бидејќи Полска е членка на НАТО. Но па и пријателите на Русија, што би било точно, реално трета светска војна де факто. Ние сме сега во фаза на водење на глобална војна. Глобална војна не значи светска војна, бидејќи е неконвенционална. Неконвенционална и се одвиваат паралелно повеќе конфликти на различни делови од светот, но тука пак е тоа еден дел од иста страна на паричката, бидејќи на крајот актерите се исти, само прокси актерите се различни и пак се сведува до тоа на предизвикување на тој светски поредок што беше создаден после Втората светска војна, односно западно доминиран светски поредок. И тоа, ако сакате, можеме да го пресликаме и во ситуацијата со Украина, и во она што се случува на Блискиот Исток, и Кина со Тајван што спрема, и за идејата, да речеме, на БРИКС, што сака да создаде некоја кошница од валути, што би била единствена помеѓу членките на БРИКС. И Турција пројави интерес за влез во БРИКС, кога веќе го споменавте, очекувате проширување? Очекувам проширување, не знам дали Турција ќе... Турција моментално, мислам, доколку сум турчин... Турција седи на сите столици во моментот. Доколку сум турчин, ќе кажам браво за надворешната политика. Мислам, тоа што вакво председателот Ердоган може би потврли во некои делови, особено за некои економски прашања на внатрешен план, апсолутно направи многу паметни потези во однос на надворешен план во последните 15 години. И во смисла на слободата внатре. Меѓу друго, слично се случува и во Србија. И со нивниот лидер. Ако внатрешно потврли целосно да обезбеди демократски услови, неговата репутација надвор од неговата држава е... Ако останете подолго време, мислам одредено време на власт, веќе мислам дека тоа е секаде тенденција и тоа е нешто што може би политичката психологија треба да се занимава со тоа. Дали треба да се ограничи одредена личност, колку време треба да помине, да речеме, на одредена функција. Мала се менуваат и уставите, извинете што ја прекинав, еве гледаме што правеше Владимир Путин, така да. Да, русите имаат една шега, велат, две работи во животот не можеш да ги бираш. Своите родители и председателот на Русија. Така што да, Путин менува устав секогаш кога му е потребно и веќе е трета деценија што е навистина несвојствено за еден демократски свет, но имаме и други лидери, многу повеќе од колку што може би очекуваме да имаме во 21 век. За крај, да поразговарам и за онаа војна која без не е на Блискиот Исток, меѓутоа тоа не е обична војна и не се работи ниту за конвенционално и информатичко војување, туку се работи за една сериозна од невидени граници хуманитарна катастрофа, која што веројатно најблиску е тука да спориме за дебатата дали е геноцид или не е геноцид за разлика од други места, тука и е издржано да се спори со оглед на тоа што им се случува сега на палестинците. Последно, американскиот председател Бајден извади еден план за прекин на огнот, кој што се уште не го прифатија двете страни, додека трае размислувањето дали да го прифатат, Израел повторно напаѓа во централна Газа и уште повеќе луѓе умираат и тоа во страшно нехумани услови. Дали очекувате да се прифати овој план? Хамас веќе кажа дека ако тоа не е траен прекин на огнот, дека нема поента да се прифати. Од друга страна, свесни сме дека ниту Израел не се откажува од нападите кои сака да ги изврши врз Хамас, како што тврдат тие, па малку е тешко да се спроведе овој прекин на огнот. Видете, тоа е, мислам, самиот момент кој што се случува таму на двете страни е навистина за жалење и на двете страни и Израел, кој ќе кажам Израел, мислам на моменталната влада и на некои политичари како Бенјамин Нетањаху, кој што од тоа
си крева популярност. Од друга страна ги имаме оваму Хамас, каде што се кријат зад своето население и го користат како жив штит. Така да дали моментално на двете страни, доколку ги земеме овие аспекти, не знам колку би им одговарало. Хамас бара гаранции за постојан прекин на огнот, бидејќи доколку ова се заврши вака, тие од нивен аспект може би освоиле, да речеме, одредена мала победа. Ова го кажувам, знаете зошто? Зашто предходно во сите операции кои што Израел ги водеше, дали против Хезболах, дали против Хамас, Израел го имаше тој момент на монопол врз ескалацијата. Односно, на секој нивен потек, каде што ќе биде убиени дали израелско цивилно население или израелска војска, дали ќе беа израелски граѓани земени како заложници, ти има монопол на ескалација на ситуацијата. И нивната респонзивност беше многу поголема што очекуваа другите, и тоа ги одвраќаше и Хамас, и Хезболах, но и Иран. Во моментов, после нападите, после ситуацијата со Иран, Израел мислам дека го изгуби тој монопол на ескалацијата и Израел сега ќе мора да најде нешто што би го сервирал како победа, ако може тоа така да го наречеме. Од друга страна... Што е тоа што може да се сервира како победа со оглед на тоа дека и нивните партнери, традиционални партнери, веќе на големо им кажуваат дека не може вака. Многу од американските аналитичари, луѓе кои што се во политиката, не се согласуваат со ова. И предходно, пред ситуацијата со Иран да биде за самата оваа ескалација, мој проценки беа дека ниту на САД, ниту на Иран, не им одговараше ова да ескалира и да се случи ова што се случи. На крај Израел успеа да ги вовлече сите. Така да, како ќе се заврши ова, навистина не би можел да знам. Јас секако вакво гине невино население и заради тоа секако сум на тоа да ова да се заврши што поврзо. Така, тука да не ги заборавиме и нападите директно насочени кон најголемата светска организација Обединети нации, бидејќи тие веќе ја прекинаа својата мисија затоа што беа напаѓани и убивани не само на територијата на Газа, туку и на територијата на Израел. За Нетанјаху веќе постои големо незадоволство кај израелците од две различни страни. Едните го обвинуваат дека е премногу нежен, другите дека е недоволно нежен. Меѓутоа, кога разговарам со израелците, велат сите сакаме Нетанјаху да се замине од власт. Меѓутоа, стравуваме дека може да дојде уште покрајна десница и да ни направи уште поголем проблем. Апсолутно сакав да го кажам тоа. Доколку ги земете, а доколку разговарам и за Нетанјаху, но и за Путин. Еве, во приватни разговори со еден пријател кој што не е од Македонија, имавме некој разговор и разговаравме за тоа, нели, за потенцијална смена, бидејќи во првата година од војната се разгледуваат опции за соборување на Путин внатре од Русија. Но доколку земете да анализирате, да речеме, Путин, и целото оно обкружување околу Путин што беше. И за самото расположение внатре во руската политика, да речеме луѓе кои што од Дугин направија култ, ќе сватите дека може би, како да кажам, може би не е толку лошо што уште е Путин. Или во оваа ситуација Нетанјаху, доколку видите кои се коалиционите партнери и одредени личности какви ставови има. Така да, тоа е меч со две острици. Прашање е како ќе зависи. Може ли меѓународната заедница тука да направи нешто, да ја промени таа состојба, па пред се тука мислам на оние традиционални партнери кои ги споменав. Ако Нетанјаху не ги слуша советите или препораките од својот партнер САД, што ќе се случува со оној кој ќе дојде после Нетанјаху? Видете, дали може меѓународната заедница да извлијае промена, секако дека може. Мислам, доколку разговараме за демократски држави, кои што би разговарале со држава која што е декларирана демократска држава и притоа е партнер со нив, да не заборавиме кој е најголем донатор во форма на оружје и сега, нели, Израел доби, секако дека може. Прашање е дали историски имало ситуација, да речеме, кога во такви ситуации Израел останал имун, бидејќи Израел во последните 30 до 40 години успел да издржи такви притисоци во одредени други ситуации.
Така да, тоа е многу добро прашање и тоа на вистина зависи, се пак ќе кажам, зависи од самото единство кое што ќе постои во меѓународната заедница. Бидејќи доволно е 3 до 4 земји кои што онака имаат, да речеме, одредена тежина и нивниот глас влијание. Е влијателен, доколку не се согласат со, да речеме, со одредена група која што би била за прекин. Голем дел од државите почнаа да ја признаваат Палестина во обид да донесат некаков мир, сметаат дека тоа може да помогне во носење на мирот. Може признавањето на Палестина да донесе мир? Мислам дека по историски гледано до сега, веројатно дека оно што на Запад го викаат two state solution, е, мислам, единствен solution, дека две држави би било веројатно единствено решение. Но тука пак е прашање кој би, како ќе биде формирана палестинската држава, бидејќи нели географски Газа со западен брег. И треба да имаат некаков премин од едната до другата, веројатно, многу за тоа што се две. Многу е комплицирано. Во дали физички одвоени? Точно. А што очекувате со Иран, односно оној кој ка го замени председателот кој загина во хеликоптерска несреќа? Прв пат се случи Иран да направи еден таков обид, таков напад врз Израел. Израел многу успешно се одбрани поради тоа што имаат навистина армија на едно завидно ниво, па и странски партнери. Но што очекувате да се случува со тој конфликт во иднина? Дали новите челници на Иран само ќе задржат старата политика? Јас заплашам дека во Иран веројатно замената би била по-конзервативно решение, кое што ќе биде дел од таа воена лоби група или воена хиерархија што е. Како ќе се заврши, ќе видиме. По тоа што одредени имиња кои што нели се во оптек, гледам дека инклинираат на таа страна. Како ќе одлучат да постапат, не знам. Бидејќи, како што знаете, Иран цело време е во обид да направи своја нуклеарка, со што, да речеме, тој некаков систем на хиерархија на моќ кој што е воспоставен на Блискиот Исток, ќе биде сосема сменети она што Израел, да речеме, ги одвраќал другите арапски држави од нели тоа што се случи со Јом Кипур, било модерното оружје и било имањето на нуклеарна моќ. Доколку ситуацијата биде променета, ја се плашам од тоа што би можело да се случува на Блискиот Исток. Со посегнување по нуклеарно оружје. Доколку дојде до одредена ескалација, не би ме чудел. Господин Јакимовски, ви благодарам што бевте мој денешен гост. Ви благодарам и на вас за поканата. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Од овде од студиото на Медиатак се одјавувам до следниот четврток. Довидување.